Со отворањето на границите ќе се врати и меѓународниот транспорт, но со посебни мерки за патниците. Од петок граѓаните на Северна Македонија ќе можат да патуваат во државите од регионот и со автобус. Билетите ќе се купуваат со маски, а чекањето ред пред шалтер со физичко растојање, појасни портпаролот на автобуската станица во Скопје Иван Стаматовски. Ние ред можеме да воспоставиме до качување во автобусот. Секој превозник, секој шофер, без разлика дали автобус или комбе, секој патник кој што нема заштитна опрема е должен да не го прими во автобусот. Но имаме за жал кај луѓето, значи ќе се качи во автобус, ќе има заштитна опрема, но во тек на возењето он ќе ја извади. Секој патник е должен да носи заштитна опрема и во автобуската станица, како и во автобусот. Како што можеше да се види и денес, камерките не се почитуваат од патниците и за тоа се пожалија и од автобуската станица. Имаме патници кои што за жал не реагираат, не постапуваат според протоколите што ги одредува Министерството за здравство. Автобуските линии нема да бидат редуцирани, а бројот на патници во автобусите ќе се преполови. Дистанца има меѓу секој патник, значи секое наредно седиште, значи ако се пополни единицата, мора да седнат на четворка и на петка, значи мора да има некое расстојание од минимум 1,5 метар, па и до 2 метри. Иако од петок почнува меѓународниот транспорт, на станицата видовме многу малку автобуси. Ова влијаеше и на финансиите на транспортната компанија. Верувате дека се осети, значи може и самите видите дека пероните во моментов се празни. Ке започне и воздушниот сообраќај. Во врска со тоа, од ТАФ Македонија известија дека патниците треба да пристигнат на аеродром 3 часа пред летот. Да носат заштитна маска пред влез на терминалот. Да ги дезинфицираат рацете и обувките. Ке им се мери температура на терминалот и доколку апаратот покаже зелена боја, може да го продолжи патувањето. На аеродром ќе може да влезат и да се движат само лицата кои патуваат, а не и нивната придружба. Границите на Северна Македонија без ПЦР тест и без 14-дневна изолација се отвораат на 26 јуни петок, а меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид ќе се отворат на 1 јули.